немам безбедносен сертификат. Од највисоко ниво, државна тајна. Мислам дека Добивање на сертификат безбедносен надвор од утврдената постапка и надвор од утврдените услови за добивање на безбедносен сертификат е кривично дело. И за тој што го има безбедносен сертификат, и за тој што го издал безбедносен сертификат. Бидејќи, согласно нашите домашни законски одредби, лице со двојно државјанство не може да добие безбедносен сертификат и да има право на увид или да ракува со класифицирани информации и документи. Од тука, значи, овој што се прави дека не знае македонски или не сака да збори македонски, а знае, би требало да добие утре кривична пријава, а и оној кој што му го дал безбедносниот сертификат. Дури и оние кои што ја вршеле проверката, бидејќи АНБ, АР, МВР, воено разузнавање, сите вршат проверка кога се бара безбедносен сертификат, ги вршат проверките. Дури и тие што ги вршеле проверките би требало да бидат опфатени со една кривична пријава. Значи, ние имаме лице со двојно државјанство кое што има безбедносен сертификат и кој што може, на пример, да е полојален на другата држава од кој што му е двојното државјанство и да ги кажува таму информациите.